тоа е владеењето на правото, клучна компонента за се, а другата е јавната администрација, односно реформата во јавната администрација. Потребна ни е компетентна јавна администрација, која што ќе може да ги спроведе сите реформи. Но во делот на владеењето на правото работиме навистина напорно, знаеме дека тоа е голем приоритет, стагнираше во изминативе неколку години, па затоа треба да имаме конкретни чекори напред и да ги имаме многу скоро. Макотрпно и со целиот капацитет работеа за да ние можеме да го завршиме првиот процес на реформи и да го подготвиме првиот извештај до Европската комисија. Тоа што не мора да значи дека ќе биде така, меѓутоа првиот сигнал е дека во секторот правосудство реформите одат малце потежнато. Колку и да министрите се трудат да дадат дополнителна динамика, динамиката на имплементација на реформите таму ми личи за сега дека е побавна, се надеваме дека ќе добие дополнителна брзина.